По 40 години денеска улицата Скопска во штипската населба Дуизлак доби нов асфалт. Таа е една од предвидените три, односно Свети Николска и Белградска, што деновиве целосно ќе се рехабилитираат. Граѓаните кои живеат тука не го криеа задоволството што општината го прифати и реализира барањето за реконструкција на овие улици. Абе, сѐ е убаво. Па нормално дека е убаво. Шо е ново, сѐ е убаво. После колку време? Од населбата кога се формира, па сега прв пат се прават. Колку е тоа? Па после 85-та година. Работа сѐ супер. После колку време? Па има скоро 40 години. Нов асфалт по 40. Да, да. Сега барем може да биде пристојно, не? Ептен добар. На Свети Николска предвидена е целосна промена на водоводната мрежа. По нив ќе се распишат тендери за рехабилитација и на Загребачка и Кочанска. Со тоа се заокружуваат активностите на реконструкција на сите улици во населбата Дуизлак.